Како што најавивме пред неколку дена, со самиот факт дека се оневозможија криминалните избори и се повлекоа сите аболиции на Иванов, со ова се отвори шанса повторно да бараме решение за сериозната политичка криза. Ова денеска беше шанса политичките партии да ги кажат своите ставови и на претставниците на меѓународната заедница за тоа какво решение предвидуваме на оваа криза. Според нас, според опозицијата, ни треба час поскоро да се исполнат сите услови за фер и демократски избори и тие избори да знаеме дека нема да бидат повторување на претходните криминални избори и да им дадеме шанса на граѓаните на Република Македонија, а не на власта да одлучува кој ќе ја носи одговорноста за Република Македонија во следниот период. Средбите беа на билатерално ниво или заедно имавте средби? Ние во принцип сите ги кажувавме своите ставови и на претставниците на меѓународната заедница, што сметаме дека треба да се случи во следниот период. Од сега е прерано да се каже како ќе се одвива процесот, меѓутоа сметаме дека на Македонија и треба час поскоро решение на оваа криза. Имаме ситуација во која што практично секој од прашањата кои што се дадени во договорот за пржино виси. И не смееме да дозволиме практично Македонија од една криза да навлезе во уште подлабока политичка криза.